Денеска во просториите на Центарот за култура Бели мугри беше отворена изложбата на карикатури и афоризми на Ленче Стоименова со наслов „Смееш да се смееш“. Изложба на која преку карикатури на сатиричен и хумористичен начин се претставени секојдневните случувања во делот на влез во ЕУ и НАТО, Нова година и секојдневни случки со кои се соочуваме. Повеќе за изложбата од изјавата на авторката. Па овде, бидејќи времето е сега такво предновогодишно, имаме Нова година, актуелно е влезот во Европа, актуелни се сега, изборна година е, и сите згоди и незгоди кои ни се случуваат во животот секојдневно. Има од сѐ по нешто. Има и сатира, и иронија, има и вистина, има и тажна вистина, има и болна вистина. Бидејќи карикатурата е, нели, слика, а сликата кажува и заменува 1000 зборови. Денес оваа изложба не е само изложба на карикатури, поткрепена е со афоризми. До 19 јануари се некрстени денови. Афоризмите се со блага нишка на еротика, бидејќи и деновите се такви. Ленче не застанува овде и во иднина планира да продолжи да пишува афоризми, кои подоцна со задоволство ќе ги претставува на јавноста.